Сега е време да им посакаме добро утро на нашите гости. Ви напомена, веќе станува збор за волонтери од волонтерска акција кои што ќе се погрижат за пошумување на опожараните подрачја. Добро утро за Снежана Јанковиќ, која што ни генерален секретар на Македонскиот сојуз на извидници, и Александар Мичевски, координатор на програмата и на самите волонтери. Добро утро до двајцата. Добро утро. Многу неубави снимки видовме летово, голем процент од површината опожарен, што значи ве очекува многу работа, но од некаде мора да се започне, така? И токму вие ќе бидете пионерите во тоа. Повелете. Благодарам, Искра. Добре дојде официјално и од мене се Снежа и за Александар од Сојузот на извидници. Александар ни е координатор на програмата и волонтерите, а Снежа е генерален секретар, како што рече и Искра, а Боренка е нешто кое што туку што започнува и ќе имаме можност да ја презентираме на нашите гледачи и виртуелната шума која што вие ја направивте. Од каде е идејата, Снежа? Да, здраво, пред се добро утро на сите гледачи. Боренка веќе втора сезон, односно трета година кај нас во Македонија, е иницијатива, волонтерска акција за пошумување на опожарени подрачја, која започна пред 7 години во Хрватска, во партнерство помеѓу Хрватски шуми и Сојуз на извидници на Хрватска. Бидејќи приказната е преубава и преуспешна, решивме да пробаме ние во нашата земја да направиме едно вакво партнерство помеѓу Национални шуми и Сојуз на извидници на Македонија како најголема волонтерска организација кај нас и да пробаме да и помогнеме на природата. Така Боренка доаѓа кај нас во нашата држава, а убавината е во тоа што таа е составена од два збора. Зборот Боренка, тоа е Бор и Боенка, и представува единствената Боенка која што враќа живот, односно ја враќа бојата на опожарените шумски подрачја. Да, можеби да ја гледаме и да ја коментираме, можеби само музиката нема да ја слушаме, Да. но би ја погледнале заеднички и да видиме на каков маестрален начин тоа сте го замислиле и сте го ставиле во реализација. Ова се инсерти од некоја предходно. Да, ова се инсерти од пошумувањето во Свети Николе, Богословец, територија која што доста хектари се изгорени и годинава ќе се вратим исто така на оваа локација. Како што може да видите, волонтерите се млади луѓе и фирми, компании кои што ни помагаат на нас да ги организираме сите тие млади луѓе да дојдат и да помогнат, бидејќи желбата е навистина голема. Боренка, како Боренка, е составена од два дела. Едниот дел е едукативниот дел, каде што идеме ние во основните училишта и имаме едни кратки работилници презентација за заштита на шумите од шумски пожари, затоа што тоа е многу важно, пред се превенцијата, затоа што веќе кога ќе се случи таа катастрофа како што еве ни се случи летово, е доцна. Меѓутоа ние се трудиме и покрај тоа што се случи да излеземе на терен и да пошумуваме опожарени подрачја. Со тоа што таа виртуелната шума е многу интересна работа во училишта, децата имаат можност со помош на изгорени дрвца, со јагленчиња, да нацртаат свое дрвце, да му дадат име и да го прикачат во виртуелната шума во некој од регионите. Тоа е видеото со таа виртуелна шума, каде што Да. секој може да засади едно дрво на опожарените простори, кои се обележани со црно на мапата, за потоа волонтерите да засадат на тие места дрвци. Да. Прекрасно. Еве ја црната површина. Така, ги имаме ние обележано неколку региони каде што најмногу имаше Штета е направена. Да, и моментално ние пошумуваме опожарени површини од 2021 година, значи од 20 до 22 година, бидејќи после пожарите потребно е време најмалку од година до 2 за да се исчисти таа земја, да се подготви теренот за пошумување. Меѓутоа, да, секогаш е актуелно кога има пожари, сите се засегнати, меѓутоа кога ќе заврши тој период на кога гори во државата, после тоа многу луѓе забораваат. Затоа сме ние тука да ги потсетиме луѓето дека треба да се превземе нешто, дека не треба само да се седи на социјалните мрежи, дека треба да се помогне, да се излезе на терен и заедно да помогнеме да ја вратиме на
на нашата природа. Прекрасно. Александар, вие, волонтерите во Сојузот на извидници, вистина сте една светла точка, би рекла, на ова наше секојдневие, во кој еден голем дел од вашите врсници може би не се запознати со сето ова. Колку можат тие да придонесат за средината во која живееме? Со колку волонтери располагаме? Па располагаме со голем број на волонтери. Ние како волонтери од Сојуз на извидници на едно пошумување одиме од прилика 5 до 10 луѓе што ги координираме другите волонтери. Другите волонтери што идат од средни школа или од основни школа. Така ние више од раните утрински часови сме таму поидени на место за пошумување, ги спремаме сите работи за кои ќе дојдат другите 100 или 200 волонтери во текот на пошумувањето што треба да засадат садниците. Така, кој е најидеалниот период во годината за да се направи пошумувањето, Снеже? Во нашата земја се пошумува во ноември и после тоа крај на февруари, март, заради тоа што тогаш се поволни условите. Значи сега стартуваме, практично сега сме на почетокот. Да, мислам за тоа и ни е многу драго што сме денеска тука за да можеме да го најавиме стартот на пошумувањето. Од национални шуми веќе подготвуваат и терен, и садници, и алаци што треба, така што еве сега ни е убава шанса да јавиме дека започнува третата сезона на Боренка. Сите заинтересирани кои што сакаат да ни се приклучат може да контактираат на Боренка или на Сојуз на извидници или во национални шуми директно, па тие ќе ги упатат кај нас. Меѓутоа, да, сега ни е моментот, оваа недела и наредна недела дури имаме една нова, да кажеме, иницијатива потекната од национални шуми, тоа е собирање на семе, ќе собираме желади кои што потоа ќе идат во расадник да се одгледаат за да можеме наредна сезона повторно да пошумуваме. Затоа што се пошумува, садниците кои што се пошумуваат се во зависност од надморската висина. Ние немаме експертизата е на национални шуми, ние сме таму да буквално да садиме, да работиме. Така што, еве, сега почнуваме прво со собирање на семе и веќе од првата до втората недела од ноември ќе излеземе на терен, ќе пошумуваме до кај се надеваме до прва половина од декември. Најголемата акција ќе ни биде на 5 декември, заради тоа што тоа е Светски ден на волонтерите и како подобро да се одбележи од стварно да излеземе на терен и волонтерски да придонесеме, да знаете како викаат секој кој што ќе засади дрво, а не очекува да седи под сенката на тоа дрво, направил навистина многу голема работа и за себе и за својата земја. Така, од она што правевте анализа и истражувања и во спрега со национални шуми, претпоставувам дека имате многу повеќе информации за тоа кои делови од нашата земја е најголема, најкритично, да речеме, најцрни се тие точки каде најмногу треба да се работи на терен? Источна Македонија е, благо кажано, катастрофа и се случи, така што и најмногу и во минатите години таму најмногу пошумувавме и сега ќе продолжиме да пошумуваме. Меѓутоа, да, пределот што е Берово, Пехчево, Делчево, за жал најмногу претрпе во летните денови заради тоа што таму е отворено, има ветерот дополнително нели му помага на пожарот. Да, ние тоа викаме најдобар пријател на пожарот е ветерот, така што Источна Македонија за жал најмногу претрпе и еве за тоа и ние ќе се вратиме таму пошумуваме со средношколците од Берово и во Пехчево. И тие се ентузијасти, чекаат да ги викнеме, да ги организираме, така што сите чекаме да ни дојде периодот. Ова е навистина убаво да се слушне и да се поттикнат сите луѓе, па и оние кои не се извидници и никогаш не биле извидници. Извидничкиот сојуз, Сојузот на извидници, колку што јас имам информација, минатата година одбележа 70 години постоење. Тоа е една многу респектабилна бројка, една многу убава историја, која што сум сигурна дека има некој хроничар кој што бележи колку извидници поминаа низ сите овие 70 години? Не знаеме точна бројка немаме, меѓутоа еве во моментот има околу 3000 активни извидници. На територија на цела земја, да. Во светот ние сме глобално движење, во светот имаме околу 60 милиони извидници, кои што буквално ние сите исто работиме, дали е некој од Малезија или од Бразил или од Кенија или од Европа, ние сте исто работиме, исти вредности имаме.
Нашата цел и мисија е да создадеме подобар свет и да го оставиме светот едно подобро место да живееме од тоа што ние во моментот сме го затекнале. Така што стремење кон добри и позитивни вредности, разменување на позитивни работи, ние тоа што нас не вози, да кажеме. А самата програма низ која што ние тоа го правиме се темели на една голема палета на активности, вештарства. Сигурно знаат луѓето едни амблеми што ние ги шиеме на нашите марами, на нашите униформи, се извинувам. Така што ни сите тие активности во природа и не само во природа, имаме еден куп активности кои што не опфаќаат само планинарење, врзување јазливо, пошто сме познати, сите тие придонесуваат кон правилен психофизички и социјален развој кај децата, да тие пораснат во, ајде да кажеме, општествено корисни граѓани. Значи, се грижат за општеството и заедницата во која што живеат. Без тоа нема поента. Така е, Александар. Кажи ни, како најмлад во друштво, што значи да се биде извидник и колку години, колку долго си ти извидник? Па, јас сум извидник веќе 7 година ова ми е. Извидник прво значи да си чесен во мислите и во делата, да имаш Благороден во срцето. То секако се подразбира, да си активен, да имаш идеи убави, да развиваш, поттикнуваш. Во секој време да имаш некои нови идеи, да работиш нешто ново. И да си храбар. Па да. Ако не си храбар, не би можел, можеби, добро да се снајдеш, нели? Ако стравот те враќа цело време назад. Па да, ама извидникот нонстоп поди напред. Кога да враќа стравот назад, извидникот нонстоп поди напред. Има некоја извидничка заклетва која се полага? Да, извиднички завет. Тоа е секој нов извидник после третиот месец, од кој ќе станете извидник, се полага извиднички завет, каде тој официјално му се доделуваат извидничка марама, и каде после тоа тој стварно станува извидник после заветот. Како сме во сооднос момчиња девојчиња? Имаме и подеднакво едно и друго, немаме дефицит девојчиња? Ја мислам дека повеќе се девојчиња. Дури повеќе се девојчиња. Во членството мислам дека во раководните функции можеби се повеќе момчиња, меѓутоа вака по членство мислам дека имаме повеќе девојчиња извидници. Навистина е ова убаво да се чуе. Инаку извидниците можеби најмногу во овој нов век ги прослави малиот Петар. Да. Чие што видео стана вистина хит и се споделуваше многу, видео во кој Петар зборуваше за грашокот, дека не е мојо милено јадење и дека една Снежа имаше таму, која што го тераше да јаде. Грашок, ете, тоа е таа Снеже која што е одговорна за грашокот на Петар. Да, мислам, ние секогаш, кога се оди на планина, секако дека мора да има оброк кој што е течен, заради тоа што нели течна храна. И хранлив, здрав, протеини, така. Меѓутоа не е дека ние кога идеме на кампови немаме бургери, да. Ние обично секогаш имаме гравче, прво не е гравчето во менито, тогаш ете, не знам што се случи, викаме ајде не бидеме досадни секогаш да има гравче, само ајде да направиме грашок. Али ете, не е омилен на сите, меѓутоа ева сега никако после тоа славно видео доста и пројадоа што не јаделе грашок, па почнаа да јадат грашок. Ние научивме. Сега се научи да прави грашок на државниот надпревар. Се вклопуваат во менито. Да. Тоа значи дека и готвите на терен кога сте? Да. Апсолутно. Сега имавме државен надпревар, Аце ни беше главен во кујна, он спремаше храна за околу 150 извидници. Се надевам дека сите се потруди да биде вкусна храната. Сме имали ли години во кои што немало интерес за извидништво, Снеже, или секогаш имате? Секогаш интересот за извидници е огромен, она што во годините, во последните години, оние години кои што не следат сигурно ќе биде тоа, е бројот на млади волонтери, заради тоа што ние сме волонтерска организација. Кај нас нема наставнички, нема платени лица, тоа се млади луѓе кои што им се водачи на таа група од 10 до 12 деца што формираат јато или патрола во зависност од возраста. За жал се соочуваме со многу иселување на младите. Ние тоа го гледаме заради тоа што завршуваат 4-та средно и одат негде во странство да живеат. Мал е бројот кои што се враќаат во нашата земја, така што деца има многу, волонтери се тие млади луѓе кои што треба да работат со тие деца. За жал ни се намалува. Па некако
некако се снаоѓаме затоа што знаеме дека не е ова само во нашата земја, така што не треба да се плашиме дека само кај нас, секаде во цел европски регион младите се движат, се движат, едноставно тоа е реалноста на која што се навикнуваме и се прилагодуваме. Така е. Александар, може ли секој да засади дрвце во вашата виртуелна шума? Апсолутно На секој кој може. начин? Ајде да им дадеме кратки упатства. Видоа делумно во видеото, но еве уште еднаш чисто кратко да им го... Со тоа што пред да одиме ние да засадуваме дрва, имаме едукативни работилници во основни школа, во средни школа, се имавме последно во градинки, каде што ние на секое дете или на секој кој ќе биде присутен на едукативната работилница му даваме на одредена, ние си ја викаме така како боренка, е пакување кај што внатре имаат јагленче, има едно ливче и на ливчето се цртат дрво и потоа од кога ќе го нацртаат дрвото, исто да го фотографираат, му пишуваат име и после тоа го засадуваат во нашата виртуелна шума. Наистина прекрасна идеја. Јас само посакувам да можам да бидам дел од некое пошумување во текот на ноември месец и ќе се потрудам да ве следам и да ви се придружам некаде каде што ќе ми дозволи и мене времето. Рековме дека не мора да сте млади волонтери, можете сите вие кои се чувствувате млади, сите вие кои што сакате да бидете општествено корисни личности, сите вие кои што имате доволно желба и време да им се придружите на Сојузот на извидниците, примаме генерацијски неограничено секакви волонтери. Секој што сака да помогне, може да ни се јави, само да каже во која област е најдобар, што може он да понуди, а ние како извидници ќе му најдеме место, ќе му најдеме работа што да прави, затоа што секогаш има што да се прави, секогаш имаме од некој што да научиме, така што апсолутно било кој ако ни се јави да ни каже јас сум добар во ова, сакам да го пренесам ова знаење, ние може да организираме и да му овозможиме средина каде што тој волонтер може да го пренесе тоа што сака да го пренесе, буквално дали знае добро да се снаоѓа во кујна или има некоја вештина која што сака да пренесе, треба да се пренесува знаењето, затоа што иначе што ќе ние да го носиме сами со себе, така да кој сака може да се јави. Еве сега, не знам, тренд е баш сега со пошумувањето, ќе пошумуваме со неколку наши фирми, компании, со Комерцијална банка, со Триглав, со Магрони, со Гринленд. Тие одлучуваат наместо да идат на оној класичен тимбилдинг каде што имаат игри, они тоа ќе го направат волонтерски да пошумуваат пожарно подрачје, така што да се направи нешто добро, да се волонтира, апсолутно отворено, не е важно дали си дете или млад или возрасен, секогаш има начин за тоа што на вистина сака. Да, прекрасно. Предпоставувам дека сте и во голема соработка и со сите извидници, оние 3000 извидници кои што ги рековте на територија на цела земја и координирани сте. Јас посакувам вистински да се пошуми колку е можно поголем број на површина која што беше на атакот ова лето, затоа што ова лето на вистина имаше екстремно долг период на пожари кои не можеа да се стават под контрола едноставно и кога сите ние би биле свесни колку е важно да се работи на обновување на овие шуми, а шумата не се обновува туку така, нели вие веројатно на тие работилници тоа многу подобро го пренесувате и на јавноста, така да еве еден голем апел до сите гледачи, до сите добри луѓе, до сите оние кои што сакаат да земат учество, заследете ги, контактирајте ги извидниците наши во Сојузот на извидници, дури можете и да ги посетите. Да. Сојузот на извидници е лоциран во центар. Да, ние се наоѓаме во Младински центар Матично, едно преубаво место кое што го формиравме, го направивме заедно со поддршка на општина Центар и на UNDP. Прекрасна канцеларија имаме, прекрасен простор имаме, кафе, кој сака нека дојде, нека каже што има да понуди, како сака да се... Нека се вклучи. Така, нека се вклучи, таму сме секој ден цело време отворено Матично, така што старо Матично, така што
сите се добре дојдени. Одлично. Еве, убав апел, ние ќе ги подсетуваме и во текот на ноември, кој што е долг месец, не е баш краток, така да ќе ги подсетуваме сите луѓе кои што сакаат да се приклучат кон пошумувањето, а ти продолжи да бидеш светла точка на твоите генерации и да поттикнуваш што повеќе волонтери да се приклучуваат. Ви благодарам многу што бевте Фала ти на наши. тебе.